ние ќе кажеме не нема многу, ама сме квалитетни. Зборам за оние кои се го изведуваат джезот и блузот во она смисла во која е комуникација со светските трендови. Зборам за есенцијална музика. Како и да е, во ова издание се ближи на самиот крај Филип Стевановски и неговиот бенд, кои ќе имаат промоција во четврток на 22-ти на овој албум кој се вика Мит. Ги поздравуваме, ги каниме во некое следно издание. Ви благодариме што бевте гости во Котон клубот. Ова беше темата која го носи насловот, предпоставам, на твојата фамилија. Се вика Фемили Стефановски, Стефановски. А само да кажам дека ритам секцијата ти е од Штип, а вие сте од Куманово. Поделени. Така, да. Ви благодарам. Сега гостинот ни е од Скопје, нормално. Да. Ви благодарам што бевте гости во Котон клубот и со ова ќе го одјавиме Котон клубот. Ве чекаме на дружба и ве предупредуваме дека имаме уште интересни гости. И уште еднаш Филип Стевановски за крај, се гледаме за 14 дена. Поздрав. Повелете. Thank you.